Месец дена пред новогодишните празници Берово почна да се полни со туристи. Речиси секој викенд посетители од цела Македонија мирот го бараат во прекрасното Берово. Чистиот воздух, но и снежната покривка го полни Берово со туристи за време на викендите. Граѓаните на општина Берово очекуваат и оваа година, идентично како и претходните, Берово да биде полно со туристи за престојните празници. Иако е студено како што велат беровчани, сепак раздвиженост во централното градско подрачје се забележува. Берово се полни секогаш за празниците, согласни се анкетираните граѓани, па од овде стои очекувањето дека идентично ќе биде и оваа година за празниците. Па има, има сигурно. Сигурно има. Тоа като секогаш пуно и убаво. Поубаво здрави. Имаше малце повеќе сега, ќе видиме. Теке сезона. Па, нека има, најдобро. Мислам дека било секогаш полно и пак ќе биде. Мислам дека ќе биде полно. Чистиот воздух, недопрената природа, но и како што велат граѓаните на Берово, гостопримството и добрата храна се само дел од причините поради кои зимската сезона Берово се полни со туристи, како од државата, така и од странство. Чист планински воздух, цени добри, ниски за купување, добри ресторани има. Тоа. Се знае. Го крстиле Швајцарија. Така. Најверојатно чист воздух, добра храна, гостопримство. Тоа. И од угостителските објекти посочија дека се подготвени и оваа како и сите претходни години со добра услуга да ги услужат туристите кои зимава ќе го посетат Берово. Децидни се дека има доста причини поради кои може да се посети и да се ужива во овој зимски туристички град.